Уште еден разговор во денешното издание почнува ден. Интересен разговор кој е поврзан со настани кои што неодамна се случува во главниот град Скопје, но и во некои други градови, како поддршка на поводот кој што практично беше за одржување на мирните протести. Дали има или не злоупотреба во политички цели на децата кои што се јавуваат на мирните протести? Дали овие мирни протести потоа ескалираат па веќе не се мирни или сепак остануваат во границите на она како се пријавени во МВР и се мирни? Тоа е нешто што треба да се дискутира, но во секој случај дали им е местото на децата на протести воопшто. Еве, за оваа тема утрово ќе зборуваме со Албулена Карага и Јана Зенговска, представници од првата детска амбасада во светот, за сите деца во светот Меѓаши. Добро утро и добре ни дојдовте. До сега одлична соработка имаме со Меѓаши и еве се одзва да проговориме на оваа тема со оглед на тоа што во изминатиот период кога беа протестите за случајот Монструм и оние во петокот за да не се подржи насилството во Газа, имаше деца, никој не реагира, па еве ние се договоривме да направиме еден разговор кој што би бил своевидна реакција на сето тоа што се случуваше. Имаме и фотографии кои што ќе ни потврдат дека навистина имаше деца на протестите, но што е она што треба да го знаат нашите гледачи? Дали е злоупотреба дете да присуствува на протест или не е злоупотреба во политички цели? Добро утро. Прво јас ке почнам, па ке се надобро за колешката Албулена која што е повеќе во проблематиката со насилство како мирован работник. Треба прво да се направи јасна дистинкција што е тоа политичка злоупотреба, што е партиска злоупотреба, што е друг вид на злоупотреба на децата. Значи, под политичка злоупотреба се подразбира кога децата во одредени цели за големи политички партии или други начини присуствуваат заедно со своите родители, при што не знаат зашто присуствуваат тамо, или не се на доволно ниво на свесност да знаат кој е целта на протестот, митингот, како што можеме да кажеме, пошто често реагираме за митинзи, за носење на знамења, за лепење на плакати и така натаму. И носење на туги знамења, на други, знамења и така натаму, сето тоа представува, значи сето тоа представува манипулација на некој начин, манипулација на некој начин со децата. Е сега, децата не значи дека не треба да бидат, да речеме, политички активни. Кога ќе речам политички активни, не подразбирам да бидат членови на политичка партија било која, во која што кидат редовно на состаноци, ке зборат и ке пропагираат одредена идеологија која што имаат воспоставено одредени возрастни луѓе, кои што се политички активни. Сметаме дека треба да бидат, и голем акцент ставаме на детското учество, е да бидат активни и да го кажат својот глас за сето оно што се однесува на самите деца. Значи, по конвенцијата каде што е детското учество, се бара децата да учествуваат и во локална самоуправа, да кажат што им е потребно. На таков начин се смета дека децата се да речеме политички активни и ја креираат политиката во својата земја со оглед на тоа ги кажуваат кои се нивните приоритети на тие кои што се на власт или на другите возрастни кои што се помоќни со нив, со насока да им се подобри, животот, затоа што сите ние се сложуваме, и тие кои што се на врвот на политиката и сите други граѓани, дека на сите нас не е најважен најдобриот интерес на детето. Присуството на деца на одредени протести, во зависност од целта на протестот, секогаш може да ескалира ситуацијата. Не можеме да знаеме. Така. Значи, ситуацијата може да ескалира и кога мали деца носат на фудбалски надпревари. Така е. Затоа и тогаш децата ги ставаме во ризик. Меѓутоа, може би треба децата да ги поттикнеме да се организираат сами, да бидат свесни дека сакаат нешто, на нешто да кажат не, особено кога станува збор за насилство, без оглед на тоа каде се случува во светот. Затоа што тие имаат можност да се чувствуваат со своите другарчиња од било каде во светот кои што се жртви на било каков тип на насилство. Децата не прават разлика, ни и нашите истражувања, и од мировно образование, и со предучилишно, со предучилишните деца што збориме за мировно образование, гледаме дека децата не прават никаква разлика, туку само гледаат што е лошо
и што е добро. Значи, треба да ги потикнеме сами да можат да се организираат и да го кажат своето мислење, да кажат не на насилството и на таков начин, ако ја зголемиме свеста кај децата, многу лесно можат, потешко можат да бидат изманипулирани од страна на други возрастни луѓе и да пропагираат некакви идеологии, па на крајот на криштот и од собствените родители. Јана и Албулена, дали потикнувањето на децата значи ние возрастните да организираме и да пријавиме уредно мирен протест, а да ги земеме децата со нас и да им кажеме како треба да реагираат и што треба да прават? Па немам најточни информации доколку децата би можеле воопшто да пријават протест во МВР, така да би им требало некој возрастен, барем за овие административни делови. Како и да е, сметам дека во собирање на луѓе, маршеви во случајот, доколку има организационен одбор, кој што има јасни цели, кој што има организационен одбор кој превзема одговорност за било што да се случи во тој собир и во тој марш, сметам дека е на родителите, зависно од целите, да проценат дали е во ред или не е во ред да ги земат нивните деца. Тоа што треба да се поттикне и стимулира, сметам дека се поимите како солидарност и искажување јавен став против насилство, особено кога тоа насилство е брутално, како што гледаме ни светот. Имаме и фотографии кои што во текот на емисијата добивме дозвола, односно ни беше кажано директорот за заштита на лични податоци, дека можеме да ги покажеме, ќе ги видиме фотографиите од протестите. Еве да се задржиме на протестите против Монструм и оние кои што беа за насилството во Газа. На овие два протести имаше деца, со тоа што разликата беше во овие во петокот, децата беа раководени од возрастните според едно сценарио, беа облечени сите во една облека која што морбидно делуваше заради тоа што беше искрварена и носеа знамења на туѓа држава. Дали сметате дека еве ги децата изгледа навистина мачно? Дали на оваа фотографија забележувате нешто што може би дава знаци на манипулација или пак злоупотреба во политички цели? Па наискрено не. Зошто? Тоа што јас гледам во оваа фотографија е деца кои прават, кои како ниван начин на изразување на тоа не, и да, изгледаат морбидно. Меѓутоа ситуацијата... Но не гледам против родители кои што ги спомнувате цело време дека се со нивните родители. Овде родители нема. Затоа што перформансот е од децата за децата. Тоа што тие се трудат да прикажат е морбидно, затоа што начинот на кој што нивните врсници во Газа конкретно се убиваат е морбидно. Затоа што моментално од 7 јули наваму во Палестина има барем 820 цивили убиено и ви зборам за податоци од Обединети нации, од Канцеларијата за координација на уманитарни прашања, која вели дека од овие 827 цивили 243 се деца. Мислите дека овие податоци децата ги знаат за да ги организираат вака да се само организираат, па, за да го искажат своето мислење? Мислам сепак дека возрастните вмешале прсти. Мислам дека не ги знаат. И мило ми е што децата не се баратат со бројки, затоа што позади бројки се дехуманизира ликот. И забораваме дека збориме за луѓе. Тоа што мислам дека знаат е дека имаат гледано слики на тоа што се случува во терен во Газа моментално. Јас, а таму се дека случуваат децата громорозни работи и на истиот марш, освен овој перформанс на децата, имаше и изложба на фотографии со фотографии од Газа во која беа прикажани не само фотографии од деца убиени, туку беа и фотографии на цивили и беа прикажани фотографии на евреи кои ја подржуваат каузата за престанување на нападите
во Палестина. Дали во светот не се убиваат деца на вакви или слични начини? Зошто досега овие деца не изреагираат? Зошто сега реагираат? Мене тоа навистина не ми е јасно. Имате ли објаснување? Јана? Тоа е проблематично. Значи, сега имаше организирано марш за протест за војната што е во Газа. Меѓутоа, секаде во светот се убива. Секаде и постојано за жал. Секој дневно децата се изложени на насилство. Не мора да ја гледаат Газа. Значи, филмовите што ги гледаме, тоа што се случува, секој ден вестите да пуштиме, гледаме дека се случува. Сето тоа и во еден момент веќе и забораваме што се случува и насилството не станува толку многу нормално, што не знаеме ни како да реагираме. Може би во случајот, ве разбирам која е насоката. Значи, и јасно ми е и во ретот сето тоа. Може би во моментот која се случило во Газа, затоа што ја видов по социјалните мрежи дека постојано се преокупираше стоп на војната во Газа, стоп на убиството во Газа. Јас лично не знам зашто станува збор, затоа што не сум била во контакт. Меѓутоа, која ги видов, сите тие слики, видов дека луѓето се повеќе реагираат и викам, мама, што се случило повторно во Газа? Затоа што во мојата свесејаот, кога сум дете, знам дека Израел и Палестина се убиваат и дека таму има нонстоп војна. Добро, во случајот дека Хамас не е Палестина, но да не навлегуваме во политичките работи. Јана, ти работиш на дежурниот телефон. Колку повици имате за насилство? Значи, тварно тоа е присутно. Значи, секоја година нас на врвот не е семено насилство. Само што оваа година, плюс насилството што е, зборуваме и за структурно насилство, затоа што постојано се јавуваат сиромашни луѓе кои што зборат. Значи, секој дневно ние се соочуваме со насилството. Нашите деца не се свесни за тоа што навистина се случува во светот. Не се ни свесни ни како да се заштитат од насилството. Значи, како се свесни за ништо што се случува во Газа, а не се свесни за семејново насилство, за да организираат протести во... Мислам дека со дискусијата ја релативизираме темата. Не само правам паралела од она што го зборуваме. Ворете, важно ми е и важно ми е да се каже стоп на насилство и тоа јавно да се изрази секаде во светот. Во Израел, во Палестина, ние изразуваме сочувство и солидарност со сите жртви, без разлика од страните во кои што доаѓаат, затоа што засегнати се сите. И искажуваме солидарност на сите мировни движења и кои се занимаваат со ненасилни акции за да го прекинат ова лудило. И имаме колеги мировни работници со кои што сме во контакт и во Израел и во Палестина. И важно е да се реагира и за децата во Сирија, и за децата во Лебанон, Украина, насекаде во светот. Како и да е? Кога веќе се превзема нешто, јас не верувам во хиерархија на жртви и во хиерархија на каузи. Сметам дека луѓето, доколку веќе се организира нешто, кое јавно искажува противствување кон насилството, тоа да се подржи, па после тоа ние може да тематизираме, окей, зошто не се реагираше за ова, па да најдеме луѓе кои би превзеле чекор за да се организира. Како прва детска амбасада во светот, ние сме против насилство и војната е најстрашен вид на насилство. Насекаде во светот. Албулина, знаеш, во овие моменти кога разговараме, не можам да се сетам дека нешто многу често, па и студентите организирале некако вид на протести за такво насилство. Наеднаш, децата кои што никаде ги немаме, никој за ништо не ги прашува, ние правевме програми за религија во училиштето, никој не ги праша децата дали сакате деца да учите тоа или не, а треба тоа да го направиме. Наеднаш, децата ни излегува на улица и протестираат против насилство во Газа. Маршира против насилство. Нека биде и овакво, и марширање. Ниту некоја невладина, ниту владина институција не изреагира на некој начин зошто децата ни се на улица. Поентата на целиот овој разговор е дали во иднина треба да подржуваме такви марширања или протести, дали на децата треба да ги потикнуваме, како што почнавме, Јана, во разговорот, да го искажуваат своето мислење за многуте проблеми кои што ги имаат во државава. Или пак
треба да ги раководиме и да им кажеме дојдете, излезете и ќе облечете ова и ќе го носите знамето на таа држава и ќе направите како што ќе ви кажеме. Па ова е толкување и хипотеза, ние не знаеме дали се случило. Не знаеме ни дали имало родители, ни што се случувало. Не знаеме, што бе присутни, децата беа со нивни родители. И затоа знаеме. Како и да е, за мене се важни целите на одреден собир и начините на кои што се спроведува тој собир. Колку и да се легитимни каузите, за било што, доколку имаат нелегитимни методи и начини, а со нелегитимни сметам насилни, тоа е апсолутно не. Затоа, важно ми е да ги стимулираме децата на ненасилна акција, кои што се од најразлични аспект. И важно ми е да ги сослушаме. Тоа што децата не биле прашани за веронаука и... За многу други работи. Не ги прашуваме. Многу други работи, и тоа е одговорност на возрастните. Се согласувам. Оваа година конвенцијата е документ кој што во различни верзии го има и она што се согласуваме сите е дека треба возрастните да го читаат овој документ. Абсолютно. За да знаат како треба да постапуваат со нивните деца и кои права треба да им ги овозможат. Оваа година 25 години конвенцијата од своето постоење одбележува. Не смееме да дозволиме да имаме незадоволни деца, барем во нашата држава, изманипулирани деца и деца кои што нема да им дадеме можност да го кажат своето мислење. Мислам дека стоиме на иста линија и заеднички можеме да продолжиме да работиме. Сакам да кажам нешто, сакам да ги замолам родителите да ги поддржуваат и да ги потикнуваат своите деца. Меѓутоа, во ниједен момент да се сопрат, да се обидат, да си ги изманипулираат собствените деца за нечи туѓи или собствени идеали. Границата е многу тенка, тоа што го зборите за да ги изманипулираат своите деца и идат по тенак мраз. Затоа ги замолувам, пред било што да им допуштат, да им дозволат или да ги прашат, или да ги потикнат да учествуваат во одредени, значи, собери, маршеви или било што се случува, да размислат дали се обидуваат да ги изманипулираат своите деца. Ако се обидуваат да ги изманипулираат своите деца во други цели, во таков случај треба не. И не треба да бидат децата таму, туку да ги потикнуваат и подржуваат. Манипулација не дозволуваме на децата. Ви благодарам за учеството и за разговорот. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието во изминативе 2 часа и нешто повеќе. Се надевам дека имавте пријатно утро заедно со нас, а ќе имате јубав ден ако останете со програмите на Алфа Телевизија. Успешен работен ден ви посакувам јас, Жаклина Мучева, и моите колеги кои ја реализираа ова утринска програма. Довидување.